Ја, батка, никад не сум се потресал за ефтина струја, осим у ситуација која треба се пегла. А зашо која треба се пегла? Кога се пегла, батка, се троши највише енергија и ради тоа ја пеглам увек навечер после 12. Обично кога си легнат моите. Ја, батка, не сум као некои пробирливи шизици што се мотаат у градов и пеглам што ми падне под рука. Омилена работа во сечи живот. Наутро попладне и пополноќ. Може да ви одземе време, но ако знаете умешно да раководите со пеглата, може да ви биде забавен целиот процес. Зашо кон не пегла свашта, не пегла ништо. Или пеглал, не пеглал, пегли време пролази, што и кад србите. Пеглањето е јака страна на жените. Народски е познато дека тоа се очекува исклучиво од нив. Кога тие ке ти спеглаат, знаеш дека си прав. Со оглед на делење на врските во брачните води или љубовните врски, од големо значење рамноправноста. Кога мажите би го пружиле тоа задоволство на жените, може би жените би биле по-креативни со декорирање на спалната соба. До душе, рука на срце, поише сакам да пеглам мазни материјали него вунасти, зашо пеглата боле клизи и не запини. Основен услов, батка, за успешно пеглање е пеглата да ти биде исправена, односно да пазиш да не си спозапалиш за джаве. Исто што е многу битно, кога пеглаш е да го запазуеш принципот на слободна рука. Односно, кога пеглаш у долниот дел, таа рука што е слободна иде горе и обратно. Македонија е народско општество. Кога ќе се каже заедница, секако дека се подразбира и пеглањето. Кај нас нема кој не знае да пегла. Брат помага на другиот брат, братот на другарката на снаата, снаата на сестрата на комшијата, комшијата на пријателката на предучетката на сопругата, колешката на тој со фотелјата. Сите знаат и најважно се, сите си помагаат. Е сега, лошото кај еден народ како нашиот е што не научивме дека со добрината и хуманоста не треба да се фалиш низ мало. Кој колега ти би го испеглала? Јас, па Руберт вака често си го пеглам ја. О мај гад. Не сум по пеглањето. Немам одговор. Еј. How you doing? Која колешка би ја испеглал? На какво пеглање се мисли? Чеки, па тоа е. Не знам, еве, он нека дефинира, ја ништо не знам. Не знам, повеќе ми се свиѓаат со афро. Која колешка би ја испеглал? Извини, шо? Која колешка би ја испеглал? Па таа што е најизгузвана, најверојатно. Па си имам девојка, ја мислам дека се се... Ја не знам ти што мислиш, ја те баш одале ке испеглаш. Мислите на пеглање со пегла? Ке ти објаснам како ја пеглам у ствари. Ја, батка, пеглам систематски, за разлика од типови што пеглаат на брзинка, што фатил, што не фатил, а така, батка, не се пегла. Па не би пегла нито еден од колегите, доволно ми е купишта гардероба која ги имам самата и кој што морам секојдневно да ги пеглам. Извинете, колеги. Жена која сама себе се пегла е жена за сите своји времења. Најдобро знае што и уште побрзо како. Според бројките на статистиките на комшиките од соседните држави, македонскиот сестра народ е народ со пример за братско пеглање.